Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Si mogu ke me videše za malce u vlog snimam, evo zdravo džiperi, dobrodajte, denes patuvame za Ohrid so voz, vozime 370 da i odam za Ohrid so voz. Kimani, pari nema pari za cigani, šikinaki, šikinaki mani, pari nema pari za cigani, mene mi se... Полека пичка ти матер спијам, ке ме, раз, ме разбуди да ти ебам, ле-ле. Еј! Каква женска, леле-леле. Одам сега Инстаграм да му взимам. Чекај ме, мори, козо, чекај, леле-леле-леле. Мене ми се аде, маме, маме, шикинаки, шикинаки, мани, пари нема пари за цигари. Ове, шо прето некој, некој сирак сиди тонде на двор? Еј, еј, вани пијаница на него. Лиле ке сака до типа детено. Е сега ќе ода, ќе го здробам, сенка на ке му ја скинам. Ова не, шо праш бе? Ај е магла лавде. Те зијам со тупанци. Мрш! Пије в бандера се зиде пијан кюр, дамла напрен. Мали, тука е чичко ристе секо за тебе. Ако те чепи некој кажи, сенка на ке му ја скинам. Кинаки шекинаки мани, пари нема пари ми са жени. Ај се морам јас додам, ке ми избегат возов за Охрид, треба таму да стигнам да се видам со Гиздејс, најакиот јутубер. Ајде, ке се видиме. Ајде, ајде, освири Цудија, нај се гледаме. Еде ми се јаде, мале, мале, рики лабанани. Море, сурат, камерата моја е врати, ја ваму влогот, ај, ке, леле, кондук, оне, ке ме крене накуци. Стој, камерата, камерата, дај ми секи ти имам. Леле, возот, леле, возот, леле, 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 Охрид, леле, нема да стигнем Охрид. Отвори бе, отвори да ти ебам. Абе, возот, абе, камерата, дај секи ти имам. Не, стој, стој, леле, стој, абе, абе, торбите натре ми се море богатството, лаптопот, геймерскиот се натре ми, леле, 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 маме то ваше. Заева фристе за сите пари. Чичко Ристе, извини, знам дека ти изнервирав, ама шо ми е гајле са ти проскос, јас не сум крив. Дојдов да ти овратам Кенонов да снимаш влогој со джипи. Ео повели. Магла, одавде ке ти ја скинам сенката.